Во издание на студиото на Нова гостине Драган Малиновски, понадешен член на антикорупцијската комисија, кој од неодамна заедно со Слажана Тасева доби задача од Обштина Центар да направи ревизија на проектот Скопје 2014. Господине Малиновски, добивте задача од градоначалникот Женовски. Во кое време би требало да се случи, односто да има резултати од оваа ревизија? Како што беше и сообщено во самата најава на формирањето на комисијата, нас е даден рок, односно определен рок, некој од 90 дена за прелиминарен извештај да направиме, а конечниот извештај да го завршиме во рок од 6 месеци. Значи тоа е рамката во која треба да се заврши работа. Имаше коментари на оваа тема, имавте и реакција од премиерот кој вели дека тоа би можело да се заврши во 3-4 дена, недела дена. Јас нема да ги коментирам таквите, да кажеме, забелешки за колку време може да се заврши. Јас навистина не знам објективно за колку може да се заврши, бидејќи легуваме во работа за која не знаеме колку ќе биде комплексна, во кои правци ќе се развива, што треба да се утврдува и така натака. Затоа чувствувавме за потребно да биде некој рок кој е објективно, така би можело да се дојде до некои сознанија, така, дефинитивни. Што би требало вие да констатирате? Што е мандатот? Кажи да го дефинираме. Да, мандатот што е? Мандатот на ова тело, сега да го наречам комисија или така, на ова тело, е да утврди фактичка состојба. И тоа во поглед на неколку околности. Првата околност е да се утврди или констатира дали Обштината Центар, значи говориме за обсервација на постапувањето на органите и функционерите на ниво на Обштина Центар, бидејќи ние добиваме мандат од градоначалникот на Обштина Центар. Значи да се утврди дали одлуките кои биле донесувани во рамките на Советот, тие страна на градоначалникот на Обштина Центар и другите служби во рамките на Обштина Центар се согласно законот, дали тука се надминати некои надлежности или слично. Понатаму да се утврди самата постапка за спроведување за јавни набавки, како биле определувани носителите на работите кои ќе ги извршува, како ќе ги извршува и нормално оние финансиски трансакции кои биле направени како последица на овие договори. Значи, тоа е и тука завршуваме. Значи, ние утврдуваме фактичка состојба. Таквите констатации, односно така утврдената фактичка состојба за која очекувам дека ќе биде направена во роковите за кои говоревме, понатаму ќе биде предмет на постапување на самите органи на Обштина Центар, кому тие ќе се обратат, како и така натаму. Како што е познато, проектот Скопје 2014 делот, некој од делата кои се нели изложени, односно инсталирани во рамките на тој проект, се направени надвор од Македонија. Имате ли мандат да утврдите колку и како пари се потрошени, односно се уплатени во органите на Македонија? Значи, се слагам дека не некој туку поголемиот дел од овие дела се прави надвор. Фиренца, имате Белград. Да. Значи, поголемиот дел од овие дела за кои говориме се правени надвор од Република Македонија, меѓутоа тоа не спречува да видиме ние што имаме овде кај нас. Значи, да се види договорот, во какви околности се направени тие договори, да се видат плаќањата како се вршени и така натака. Јас повторно велам, сега сме се уште на самиот почеток и не би можеле конкретно ништо да зборуваме, да говориме, меѓутоа мислам дека ние би можеле тука да дојдеме до некои сознание кои понатаму ќе бидат адекватно третирани. Дали за вас е релевантно, односно за целиот процес на ревизијата кој по кој ќе постапувате, она што се отвара сега како афера во Србија со Леаницата Јеремич, која е патен делот, еден од извршителите на делата во рамките на проектот Скопје 2014? Значи, оно што се случува во Србија со Леарницата Јеремич, нели, како дел од случувањето во Галеника, така тоа излезе, представува известен индикатор, некоја така,
некое наговестување дека сепак ова леарница правела некои исклучувала договори каде што извршувала работи вакви стичи како нашиве со многу многу повисоки цени од она што се вообичаени пазарни и така натака. Меѓутоа само по себе тоа не смее да биде единствен фактор на определување некоја, ама сега имаме дефинитивно овде, дека бидејќи во Србија тоа се случувало сигурно и кај нас. Значи тоа е индикатор определен кој дефинитивно ќе мора да се конкретизира, да се види како со нас се работело овде. Дали како експерти, вие сте ангажирани како експерти, дали имате во рамките на вашиот мандат, кој е доделен од страна на председателот, градоначалникот на Општина Центар, имате можност да побарате известна соработка да воспоставите со државните органи? Значи, за кај нас говорите? Да. Секако. Мислам дека тоа обраќање не би одело директно од нас како група, бидејќи ние сме неформални, ние сме од определена работна група формирана од самата општина. Доколку градоначалникот се обрати или општината се обрати, јас очекувам една соработка, добивање на информација, размена на информација, бидејќи, впрочем, утврдувањето на фактичката состојба, мислам дека треба да биде интерес на сите. Во случајот Галеник и во кој е вмешан леарницата Јеремич, се утврдува, меѓу другото, се прави проценка дали е делото уметничко и дали за тоа уметничко дело се платени толку и толку пари. Па во случајот на Галеника имаме ситуација каде што е утврдено од страна на органите на прогонот дека се дадени пари кој за уметничко дело, а практично не станува збор за уметничко дело. Дали вашата ревизија може да ги подвргне делата кои се изработувани на тој процес на проценка дали станува збор за уметнички дело или не? Значи, сега хипотетички го поставуваме прашањето, меѓутоа може и конкретно не говориме. Секако дека и уметничките дела се мерлива категорија. Значи, не може никој да рече дека тоа е абстракција и дека е невозможно да се подвргне под определени проценки. Значи, тоа е мерливо и си има начини како тоа се определува. Затоа си има стручни лица, си има институции кои тоа од стручен аспект ќе го кажат. Јас нити сум стручен, нити колешката Тасева, за да кажеме да ова вреди толку или онолку од рака. Дали вашиот мандат предпоставува дека може да го направите тоа? Прашам, тоа? Па, очекувам да. Сега да ме прашам исто така, наколку што видовме на пресконференцијата, градоначалникот Женовски покаже една врата која е таму инсталирана во таа просторија каде што се документите од Скопје 2014, што имплиците изјавата на градоначалникот остави сомнеж дека може би дел од документите се извадени во меѓувреме. Дали доколку фалат документи, може да се утврди дека некои документи фалат? Добро, ако нешто што е вообичаен след на работите, од работењето, дали од делот на јавни набавки, дали од делот на финансиите, на плаќање, едно друго, значи ако го нема, тоа значи фали се, нема друг одговор. Тоа што има специјална врата отворена само за таа просторија, тоа може би само да биде плод на размислување зошто е тоа така или дали таму се изнесувало и не се изнесувало, меѓутоа мислам дека само по себе не мора да значи. Моето прашање е дали постојат книги во кои се заведени документи кои да речеме може да констатира дека ги нема, а во книговодство се заведени дека или морале да бидат дека заведени дека. Значи хипотетички е возможно книговодствените и да работи на финансиите. Значи хипотетички е возможно, а дали во конкретниот случај имаме таква ситуација, ќе може да говориме од како сепак ќе утврдиме. Господине Малиновски, деновите сте предмет, изложени сте на критика во јавноста, во голем дел од проводените медиуми, и се доведува во прашање релевантноста на вашата оценка, што тоа што вие конкретно, например, сте член на Либерално-демократската партија, истата партија од која е и градоначалникот на Општина Центар. Како јавноста може да очекува релевантен извештај од вас ако се поврзувате со иста партиска припадност во случајот? Знаете што, за да некој каже за некого дека е некомпетентен, треба да каже зошто е некомпетентен. Ако некој каже за некого е пристрасен, треба да му посочи пример зошто е тоа пристрасен или слично. Лично за мене можам да говорам дека од оно што сум го имал како позиција пред се во, додека имав мандат во Државната комисија за спречување корупција,
дека никој нити се посомнел, нити го довел во прашање мојот кредибилитет или непристрасност во постапувањето. За ова мене многу добро ми доаѓа кога ќе се присетам 2005-та, мислам дека беше во собранието кога за прв пат се презентираше извештајот за работата на Државната комисија за спречување корупција. Кога јас го бранев како тогашен председател извештајот, односно го елаборирав, буквално од првиот до последниот пратеник кој говореше и од власта тогаш, и од опозицијата тогашна, вклучувајќи ја сегашната власт, од првиот до последниот сите рекоа дека комисијата работи непристрасно, без никаква селективност и така натаму. Значи ние лично за себе, односно можам да говорам дека во своето работење не сум дал повод некој така да се произнесува, меѓутоа јас тоа го прифаќам како, нели, дел од милјето политичко, општествено, како сакате да едноставно кажуваме. Ако се сеќавате, ако добро го забележав, да, соопштението кое беше од владачката партија е дека нашата компетентност, мојата и на Тасев, односно нашата независност се проблематизира затоа што сме биле именувани за членови на Државната комисија за спречување корупција кога СДС бил на власт. Мислам, тоа не мора да значи буквално ништо. Дали се вас и Тасев во тимот имате и други? Сега за сега ние сме во тимот, ќе видиме како ќе се одвиваат на работите и ако почувствуваме за потребно уште дополнително, ќе сугерираме, па градоначалникот или советот ќе одлучат и за проширување. Господин Малиновски, нарачката сама за правење на ревизија имплицитно сепак содржи во себе еден сомнеш дека постојат финансиски малверзации кои се правени во реализацијата на целиот проект Скопје 2014, што се поклопува и со делот со мнежите кои се покренати во јавноста. А како експерти кои сте ангажирани во ова, дали во вашиот мандат, односно влегувате со таков сомнеш, односно сте со цел да откриете дека треба да се потврдат сомнежите? Да, односно, видете, едно што знам, а што е поврзано со овој проект Скопје 2014, е отсутството на транспарентност, односно адекватна транспарентност за при неговата реализација. Значи, тоа е за мене една така провокација и мислам дека навистина овој проект, бидејќи се работи за мега проект со толкаво значење и финансиско и урбанистичко и општествено како сакате, навистина мораше да биде поотворен према граѓаните во сите свои фази, од креирањето, имплементацијата и така натака, трошењето на пари и така натака. Меѓутоа, по однос на прашање во ваше конкретно, ќе ви одговорам дека не влегувам со никакви очекувања. Значи, не сум оптеретен со никаква агенда дека треба да се потврди или да се нешто демантира. Напротив, влегувам релаксирано, а и верувам дека и колешката Слаѓана Тасева така влегува, влегуваме релаксирано во утврдување на фактичката состојба. Без никакви предубредувања дека има или нема нерегуларности, незаконитости и така натака. Значи, до какви сознанија ќе дојдеме, тоа ќе видиме на за 6 месеца. Се надевам. И благодарам, господин Малиновски, за разговорот. Благодарам на поканата.